ме знамето на НАТО, но ни ја затворија вратата за ЕУ. Македонија со успех ја започна, а со пораз ја заврши 2020-та. Насмевки, тапкања по рамо и подсетување дека Бугарија прва ја призна Македонија. Но чувајте се од оној кој ве гушка вела. Бугарското вето ја сопна Македонија пред вратата на ЕУ. Не сме безгрешни, но сме истински. Обичаме и тези детони на танат. А се почна убаво. Само никој не читаше меѓу редови. Бугарскиот меморандум од минатата година плета како джокер во покер за вето овој декември. Нали, јас наистина сум очудена че този меморандум се приема като нешто изненадващо. Софија нема проблем македонските граѓани да се самоопределат како сакаат, се додека се признае историската вистина, како што велат. А која е таа? Таа е општа, но е българската историја. Заев се обиде да ги свири страстите, па за бугарска агенција кажа дури и дека Југославија не држеше разделени. Во контроверзното интервју на кој никој не остана рамнодушен, премиерот кажа: Долги години, децени ги држаја далеко. Различни власти, пред се за време на бивша Југославија. Каракачанов се понуди да испрати и полу да ги тргне спомениците на кои пишува бугарски фашистички окупатор. А Борисов му држеше лекции на специјалниот представник Пучковски. Над 50.000 български евреи сме ги спасили и народа ги е спасил. А во нападот како најдобра одбрана послужи изјавата на Захаријава дека не е јасно како во Македонија се слави Тито. Тоа било исто како во Берлин да се слави денот на смртта на Хитлер. Ама историјата и доказите велат поинако. Во неизвестност премиерот Заев каже и дека експресно реагира на говор на омраза. Виделе како реагира? Одма. Значи за 30 минути предлог за разрешување. Кажа по некој збори за шефот на државата. Не е толку искусен политичар како што е Зоран Заев. Работата отиде до тамо што Заев и Каракачанов открија дека се вистински пријатели што понекогаш си пијат и ракија заедно. Когато сме си говорили, некој пат сме пили по една-две раки. Ама вето е вето. Ништо не ја спаси Македонија од бугарската блокада која официјална Софија ја негира. Не е вето, както се опитва да го налагат. А това е не на България на преговорната рамка. Нека слай тамо. Ти млада дамо. И дојде моментот. И покрај сите чекори од Османи, Димитров, пријателски пораки, обиди за разговор, посети на Софија. Премиерот, збунет или не, кажа: Треба да го решаваме проблемот, кој што не знам кој е проблемот. И света няма да ни разбере. Е, бога ми и нема. А Македонија и оваа година, како понавика, си остана пред вратата на ЕУ, затворена од првите комшии кои се колнеа во пријателство. Знамето на НАТО остана како символ дека една од двете победи е извојувана. За другата ќе почекаме.